Значи собравме 40 нови динари. Што да купиме со овие пари? Па нешто вредно, убаво. Но ефтино. Еве од трафикано. Добро, јас одам. Шо е? Се договарате какви сликички да купите, а? Бараме некоја ситница за подарок. Да не биде скапа, но да ја дадеме од срце. А кој ќе ја прими, ако не е тајна? А, тајна е, тајна е, чичко добро. Молам, молам, како да не сум прашал. Нам не завршија часовите. И мене ми заврши работното време. А кутре од семафор? Кога ќе се одмори тој? Да го прашаме? Ајде, ајде да го прашаме. Здраво! Здраво! Јас не се жалам, здраво, ама се фалам. Денеска спречив неколку незгоди. И многу ми се допаѓа што децата веќе научија што значат моите три бои. Црвено! Жолто! Зелено! Значи, јас поретко ќе го потребувам моево свирче. Да, да, но повеќе ми се допаѓа твојата песна. И мене твојата. По секоја работа починка ви следува, а ми со бракео која улица, врвулица се точи, семафоре, брате мил, да отморам очи. На ботното време има почеток и крај, на крстопа моите очи сега точат сјај. По она што минало нема да тргуваме, на она што доаѓа да му се радуваме. Доги, доги, дубање, тата не немаши, разделбата наша. Апарко, во тебе имам доверба. Здраво, деца! Здраво! Во 5 саат од поплане, пресалтканицата, семафор. Нема да го заборавам подарок. Ако некој не дојде, јас ке го заменам во јабе. Баре, побрзо раскажи ни ја приказната, затоа што брзаме дома. Да ручаме, да ги напишеме домашните задачи, малку игра, потоа на честење. Како што се договоривме, во 5 часот поплат. Кај еден семафор што не трепка, а е полно со разни сладки. Чекайте, деца, чекайте, мене се уште не ми е јасно. Кој треба да честија, а? Студентот Диме, вчера го положи возачкиот испит. Дедо Даре, јас си направив список што ќе нарачам. Тулумба, шампита, индијанка, коза, торта. Убав на мајка. Сите, деца, сите сте ми убави и умни. Ја? И еве уште едно дете како вас. Каде? Каде? Чекайте, не обцрнувајте се, деца, па тоа живее во мојата приказна. Едно утро, мајката на своето дете му помогнала да си ја наметне чантата. Тоа се наведнало, си ги врзало врвките на чевлите
И се изпотило малечкото от напор. А майката му го избришала челото со жамивче и му рекла: Убавна майка, да не търчаш, ке си спутиш. Нема учителката да те преслекува. Добро, мамичке. Внимавай како постапуваш со другарчињата. Со никого нема да се скара. Синко, гледай да не ги извалкаш новите панталони. И на тоа ќе внимавам. Мајкино, на улицата држи ги очите ширум отворени. Па зар додам со затворени очи, мама? Внимавай каде и како чекориш. По тротуарот како сите. И каде ја претрчуваш улицата? Па не ли ми рече да не трчам? Ма, мислам, каде ја преминуваш? Преку зебрата. Убавна мајка. А кога ќе минеш преку зебрата? Кога семафорот ќе светне зелено. Така, синко, само на зеленото. Каде нема семафори, ќе дзирнам лево и десно, и ако е чисто, можам да стапнам на асфалт. Златена мајка. А времето? Кое е време? За на училиште. Леле, поминало 7 часов. Те молев на време да станеш, да се приготвиш, да појадуваш, ами сега... Знам што ќе сторам. Со трчање ќе стигнам во училиште. Не, никако. Подобро задоцни на првиот час, отколку никогаш да не стигнеш. А утре ќе се разбудиш порано, ќе си го распоредиш времето и ќе стигнеш на училиште меѓу првите. Јасно? Добро. Умена мајка. Што е, Николче? О, чичко, добре. Ти пак си тука? Да. Ме повика другарите. Но за кратко. Колко е часот? 5:05. На Крстопатот, црвено, жолто, зелено. 5:05. Ме измамија. Тоа е досетка на Саша. Но и јас сум крив. Да ја каже вистината на мајка ми, таа навреме ќе ме пуштеше. Николче, ти како да бараш некога, а? Барам, но не можам да пронедам. Па кажи, може би двајцата полесно ќе најдеме. Ја барам сладкарницата семафор. Па ништо полесно тоа. А не. Она му. Ене го знакот. Ко гледаш, кажи, што кажува тој знак? Па значи, треба да одам по правецот на стрелката. И така ќе ги најдам другарите. Сигурно. А јас ќе појдам со тебе. На вистина? Ќе бидат изненадени. И да. Само за момент. Семафорко, замени ме за кратко. Со задоволство, колега добре. Ајде, Николче.
Пријатно честење. Благодарам. Па поводот е голем и не се којдневен. Да, повелете. Благодарам, благодарам. Дојав само да честитам. Ведна се враќам на Крстопатот. Заменувам еден колега. Па Диме? Да. Одене стана собственик на возачка дозвола. Да. Честитам. Благодарам. Ветувам дека ќе бидам добар и внимателен возач. Особено внимавај на децата. Да. На овие и на сите други. Вето. Тие се наши пријатели, знаеш. Па, здраво! Здраво, дечко, добре! Здраво. Момче! Да, повелете да имам. А, уште една лимонада. Дупла! Донесе има че повторно да двоваѓе. Изненадување за студентот Диме. Еден мал заеднички подарок за положениот возачки испит. Повели, Диме. Приврзок за клучеј. Благодарам, деца. Ветувам дека ќе го носам секогаш со мене. Како ви се зетите, ѓаволчиња? Диме, ти досега ни поставуваше гатанки. А сега спремај се ти да одговориш. Поставени крај крстосниците и патиштата. Оставени на сонцето, дождот и ветриштата. На пешаците и возачите им порачуваат. Ако не почитувате и чувате, безбедно и срекно ќе патувате. Сообраќајни знаци. 5 позитивни поени. Слушај, Диме. Триаголник црвен, а врз жолтото поле елен во бек. Пред него неизвестност, отворен пат, одрони од карпа или брек. Дивеч на патот. Браво, Диме, имаш ловечко око. Не знам дали се честим или повторно полагам возачки испит. А, момче, момче, а сега уште 5 шампити. Добро. Дупла! Да не се имачи повторно да доваѓа. Црвено, жолто, зелено, помини сега Елено. Зелено, жолто, црвено, застани